За учениците од стручните училишта нема одмор, само во Штип над 1000 ученици ја обавуваат феријалната пракса, односно практичен дел од наставата, кој е задолжителен за време на летниот распуст. Зависно од струките кои ги одбрале за своја идна професија, таму во моментот се наоѓаат и учениците. Нив ги има во делот текстилните компании, во угостителските објекти, како и во стопанските капацитети кои вршат електро, односно машинска дејност. Дел од учениците од средното медицинско училиште, практичната настава ја обавува во клиничката болница во Штип. Сите ученици од втора и трета година реализираат феријална пракса, така да втора година медицинска сестра реализираат во клиничка болница Штип, заедно со делот трета година, а делот трета година реализираат во приватните ординации во своите места на живење. Во останатите смерови, како што се физиотерапевскиот смер, реализираат феријална пракса во физикална терапија, додека смеровите забен техничар и фармацевско-лабораториски техничари реализираат во просториите на училиште. Од што всушност се состои феријалната пракса? Јас сум од смер медицинска сестра и овде сме на феријална пракса и ги изучуваме основните практични знаења на медицината. Феријалната пракса од една страна е одлична можност учениците да се стекнат со практични знаења од струката која ја одбрале и тоа го да го направат во реални компании, односно институции. Од друга страна, во овие ученици приватниот сектор може да препознае потенцијален кадар кој ќе го обучи согласно реалните потреби на секоја компанија одално.